Пензионерите од Злетово разочарани. Една година пензионерскиот клуб во кој поминуваат речиси половина од денот им е под клуч. Наместо во просториите, тие цела година во различни временски услови се дружат надвор. Летно време се печеме на сонцето, на плоштадот, зимно време мрзнеме на студот. Имаме пензионерско друштво, зграда направена, има доле простори за пензионерите, горе простори за управата, затворена цела година. Не работе, тие се понасат како да е тоа само нивно, а они трошат наши пари. Немањето свое сопствено катче ги отежнува активностите кои луѓето од третото доба ги прават секојдневно. За нив пензионерскиот клуб е половина дом. Пензионерскиот клуб е втор дом на пензионеро. Таму се игра карти, шах, пикадо, домино, гледа се телевизија, чита се весник, договарат се состаноци, се е таму. За жал, тоа у Злетово го нема. Разочарувањето на пензионерите е оправдано зашто најголем дел од жителите на Злетово се возрасни луѓе над 60 години, кои единствено таму, дружејќи се со врсниците, забораваат на празнината во душата и на помислата дека нивните деца и внуци се илјадници километри далеку од родните огништа.